Официјалниот почеток на производството на ID.5 воедно го означи и комплетирањето на трансформацијата на фабриката на Фолксваген во Цвикау во најефикасен погон за електрични автомобили во Европа. Во целиот процес, кој траеше 3 години, се инвестирани вкупно 1,2 милијарди евра, од кои скоро 40% во каросерницата. Во него работат вкупно 1625 роботи, со кои степенот на автоматизација е подигнат на 90%. Доградени се повеќе од 50.000 квадратни метри простор, најмногу наменети за лимарското одделение, каде сега се произведуваат сите делови од каросериите на електричните возила. Со тоа е елиминирана потребата од 9000 камионски превози годишно на делови направени на други локации. Автоматизацијата на монтажната лента е зголемена на 28%, а подобрена е и ергономијата на производството. Тоа придонесе за намалување на минимум на операциите во кои работниците ги подигнуваат рацете над рамењата, а за нив, кои во целиот погон ги има скоро 9000, беа организирани вкупно 20.000 денови тренинг за новиот начин на производство. Во погоните на Фолксваген во Цвикау, кои имаат капацитет од 300.000 возила годишно, сега излегуваат шест електрични модели од три марки од групата. Планот е до 2030 година најмалку 70% од вкупната продажба на Фолксваген во Европа да бидат електрични возила.